Изградбата на пречистителната станица за отпадни води се реализираше според планираната динамика и сите оперативни објекти веќе се завршени. По комплетирањето на објектот кај селото Мојанци ќе следува негово предавање во употреба, за што веќе се прават и завршните подготовки. Од комуналното претпријатие Водовод, кое ќе стопанисува со пречистителната станица, планираат свеченото отворање да се одржи токму на Петровден, празникот на Кочани, за кога е предвидено и присуство на поголем број гости од земјата и странство, како и претставници од швајцарската амбасада, со чија финансиска помош се реализираше целата инвестиција. Завршувањето на пречистителната станица беше според планираниот рок, за што кон крајот на минатата година потврда и задоволство од динамиката на градба искажа и швајцарската амбасадорка во нашата земја. Ме радува што гледам очигледен прогрес во работите на градежните работи на новата пречистителна станица за отпадни води. Очекуваме да градежните работи завршат до крајот на оваа година, а пуштање во оперативност, односно во работа, да биде некаде во средината на идната година. Пречистителната станица е изградена на најниската гравитациска точка на вливот на Оризарска река во Брегалница и ќе ја прочистува фекалната вода од девет испусти од Кочани. Паралелно со градбата на станицата комплетиран е и примарниот фекален колектор со должина од 12 километри, што ја поврзува постојната канализациска мрежа во Кочани и приградската населба Оризари, како и од селата Горни и Долни Подлок и Мојанци. Целиот комплекс е опремен со најсовремена технологија за пречистување на отпадните води, со мала површина и минимални трошоци за експлоатација и одржување. Заради заштеда и непречено снабдување со електрична енергија, се изгради и фотоволтаична централа. Пречистителната станица е со капацитет од 58.000 еквивалент жители, а проектот е со вкупна вредност од 23 милиони швајцарски франци, од кои најголемиот дел го донираше Швајцарската агенција за развој и соработка, а 2 милиони евра беа обезбедени од буџетот на Република Македонија.